Вработените и учениците од Основното училиште Раде Кратовче продолжуваат со хуманитарните активности за помош на наши сограѓани на кои им е потребна парична поддршка за лекување во странство. За собирање на парите, тие во изминатите години организираа спортски натпревари од ревиален карактер, при што финансиските средства од продадените влезници ги наменуваа за хуманите цели. Од училиштето велат дека се подготвуваат за нов хуманитарен спортски натпревар, што ќе се одржи идната недела. Оваа година исто организираме таков хуманитарен ревиален натпревар за нашиот сограѓанин Методи, на кого му е потребна голема сума на пари за лекување во Кина. Натпреварот ќе се одржи, малку има промена од ланска година, ќе биде, значи, ракомет играње, родители со наставници во спортската сала Никола Карев, вторник во 20 часот. Приликата ќе ја искористам да еден апел до сите граѓани, бидејќи е хумана акцијата, а цената е символична на картите, тоа се 30 денари, што помасовно да дојдат да ја посетат нашата хуманитарна манифестација. Освен натпреварот во ракомет, ќе има и забавна музичка програма, во која ќе се представи училишниот хор, а учениците ќе имаат и ритмичко-балетски настап. Вработените и учениците во Раде Кратовче својата хуманост ја покажуваат и кон нашата сограѓанка Ленче Манова, за која исто така организираа акција за собирање парична помош. Освен тоа, постигната била согласност меѓу наставничкиот персонал сите заеднички да го посетат хуманитарниот концерт на групата Монистра.